Финишираат преговорите за тоа кој ќе застане на чело на Вреди кога таа од коалиција ќе премине во партија, но и колкав дел од раководните структури и владините функции ќе им припадне на секој од партнерите: Меджити, Касами, Сали, Фетаи и Ќоку. Извор од крилото на Меджити вели дека договор треба да се очекува во наредните 2 до 3 дена. Со обединувањето на Вреди, лидерите очекуваат подобри позиции за преговори во владата, но и во албанскиот политички блок. Според последните информации, Меджити и Касами веќе се согласни за копретседателство, односно идната партија да има двајца претседатели. Демократско движење и БЕСА би добиле по 35 одсто учество во партијата и во извршната власт. Останатите 30 одсто би ги делеле Алтернатива, крилото на Алијанса на Фетаи и Самоопределување. Но ваква согласност сѐ уште нема од помалите партнери. Поранешниот лидер на Алтернатива и собраниски спикер вели дека е добро Вреди да стане партија. Му давам отворена поддршка на лидерот Беким Сали да одлучува во однос на спојувањето на Вреди во партија. Се работи за четири партии со различна хронологија, но Вреди стана тоа што е поради два принципи: рамноправност и одлучување со консензус. Мислам дека тоа се два принципа кои треба да се задржат и во новата партија, брифираше Гаши за тоа кој модел на лидерство му е потребен на Вреди. Тој одбегнува да одговори дали ова значи дека Алтернатива е против копретседателството на Меджити и Касами и дали за нив е поприфатливо ротирачко претседателство. Гаши не смета дека Алтернатива треба да ги распушти органите, бидејќи и онака јавните настапи веќе не се партиски, туку како Вреди. Касами во четврток веќе го распушти раководството на БЕСА во знак на обединувањето на Вреди. Ден подоцна Меджити го поздрави чекорот и порача дека сите останати субјекти што се дел од коалицијата треба да го следат потегот. Тогаш лидерот на Демократско движење порача дека во опција се сите модели на лидерство, од еден лидер преку копретседателство па сѐ до ротирачко претседателство. Очекувањата се дека новиот политички субјект Вреди ќе се официјализира за еден месец по Рамазан. Најавената реконструкција на Мицкоски на владиниот кабинет, велат, нема да влијае на создавањето на партијата, иако Касами веќе отворено откри дека не е најзадоволен од својот министер за социјална политика Лимани. Меджити пак најави анализа на работата на сите владини функционери од редовите на Вреди, но секоја од партиите во коалицијата според него треба да одлучува за своите кадри. Катерина Нешкова, Сител телевизија.